Ова е еден од предметите кои што, слободно можам да кажам дека има основани сомненија дека станува збор за епски криминал, кој што, нажалост, повторно, е на штета на буџетот на Македонија, односно на парите на народот. Првичните информации се дека станува збор за милионски суми, кои што се последица на неколку кривични дела, даночно затајување, даночна измама и перење пари. Во интерес на целокупната постапка, не би можел да навлегувам повеќе во детали. Министер, дали можеби станува збор за, има фирми на поранешни високи функционери? Не би сакал да навлегувам во детали. Знаете дека секогаш сум внимателен во изјавите, особено во оваа фаза од постапката.